Гравот луксуз, поскапи од месото. Последниве два-три дена, брендот на Македонија, Тетовскиот граф, е со цена прескапа дури и за европските земји. Разликата, има Тетовски граф, кој го дава 200 денара, тоа е една и традиција така, не? Ама и тај скоро е качен, не е сега, не беше така тоа цена претходно. 200 денара, ретко некој да купи. Поради високите цени, многу македонски семејства одамна се откажаа од граф со месо или надалеку познатото графче со суви ребра. Ама како што тргнало, по се изгледа, освен од ребрата, ќе се откажеме и од гравот. А, многу е тоа, многу е. Премногу е граф, сепак е граф. Таа цена за граво, тоа како испаѓа како пилешко. Повеќе, поскапо. За неполна година цената на гравот е зголемена за 20%. Ова е резултат на сушата која резултираше со намалување на добивката и слабата реколта на гравот и ланската и оваа година. Па, по се изгледа дека немат и кај нив многу граф. Тоа е најверојатно. Инаку, најскап тетовски граф во регионот се плаќа во Штип, од 200 до 220 денари, додека неговата цена во Кочани е 190, а во Делчево 180. Колку за споредба, килограм пилешко е со цена од 185, свински пафлак 195, а свински ребра 205 денари.